Почитувани граѓани, почитувани новинари. Денеска пред Собраниската законодавно-правна комисија на дневен ред е барањето за автентично толкување на членот 11 од Законот за помилување. Целта на СДСМ е еднаш за секогаш да се затвори нелегалната аболиција на Ѓорѓе Иванов, против која застана сите слободумни граѓани, но и ние. Како представници на граѓаните, имаме должност да застанеме во одбрана на правдата и неселективното владење на законите. Затоа ги повикуваме повторно сите пратеници, особено пратениците од ВМРО-ДПМН, да покажат одговорност и да го поддржат барањето за автентично толкување. Особено сега, откако владата го даде своето мислење за барањето за автентично толкување. А Уставниот суд ја одложи расправата за поднесената иницијатива, која е всушност обид за враќање на аболицијата на Иванов. Јавноста знае дека за аболицијата на Иванов стоја и денеска стојат структури на ВМРО-ДПМН. Ниту тогаш, ниту пак сега, има правна можност да се даде такво помилување и обидот на Иванов за аболиција е незаконски и ништавен. Актуелните случувања во судството покажуваат дека прво мора да затвориме нелегалната аболиција на Иванов, а потоа да се посветиме на реформите во судството и целосен ветинг врз судиите и јавните обвинители. Уште еднаш го повикуваме и Христијан Мицкоски, наместо несериозни предлози, јавно да ги повика пратениците на ВМРО-ДПМН да го поддржат ставот дека аболицијата на Иванов е незаконска и ништавна. СДСМ нема да дозволи амнести, одговорност за сите мора да има.